Утрински стихови од Библијата. 17 јули. Во ноќта неговата песна ме придружува. Дење нека ми ја додели Господ својата милост, а ноќе ќе го фалам со молитвена песна Бога на мојот живот. Псалам 42:8. Ако си му се предал на Бога, да го вршиш неговото дело, нема потреба да се грижиш за утрешниот ден. Тој, чиј слуга си ти, го знае крајот уште од почетокот. Настаните на утрешниот ден, кои се скриени од твојот поглед, отворени се пред очите на оној што е семоќен. Грижата е слепа и не може да ја согледа иднината, но Исус го гледа крајот уште од почетокот. Во секоја тешкотија, тој има приготвено пат за да донесе избавување. Како што Исус со вера почивал во татковата грижа, така и ние треба да почиваме во грижата на нашиот Спасител. Ако учениците му веруваа, тие ќе беа сочувани во мир. Колку често искуството на учениците е и наше искуство. Кога бурата од искушенија надоаѓа и жестоките молњи блескаат, а брановите заплискуваат врз нас, ние се бориме со бурата сами, заборавајќи дека постои еден што може да ни помогне. Се потпираме на својата сопствена сила, сѐ додека не изгубиме надеж и сме подготвени да загинеме. Тогаш си спомнуваме за Исус. Но ако го повикаме да не спаси, нашиот вик нема да биде залуден. Ние ќе бидеме тестирани и испробувани. Можеби ќе бидеме повикани да минеме непреспани ноќи. Но нека таквите прилики бидат исполнени со огнена молитва кон Бога, за да ни даде разбирање и да го оживее умот, за да ја разбереме вредноста на привилегиите што ги имаме. Душата што престојува во чиста атмосфера на свети мисли, ќе биде променета преку заедништвото со Бога по пат на проучување на Писмото.